Нови стандарди за квалитет на здравствените услуги во Македонија ќе воведе постоењето на новиот клинички центар Мајка Тереза во Скопје. Договорот во вредност од околу 72 милиони евра е потпишан, а се очекува градежните работи да се завршат во рок 45 месеци од почетокот на градбата. На проектирањето на новите објекти и инфраструктура на клиничкиот центар 4 години интензивно работеа тимови проекти од италијанска компанија во соработка со меѓународни консултантски тимови, составени од експерти од Шпанија, Германија, Грција и други западноевропски земји, со целосна подршка на банката при Советот на Европа, истакна вице-премиерот и министер за здравство Никола Тодоров. Вредноста на договорот изнесува околу 72 милиони евра. Договорот предвидува градежните работи да завршат во рок 45 месеци по почетокот на градба. Постојниот клинички центар Мајка Тереза е најголем здравствен комплекс во Република Македонија, на површина од 17 хектари, кој се состои од 32 независни субјекти со вкупен персонал од 3400 лица. За значењето на овој комплекс говори и фактот дека низ овие клиники годишно минуваат повеќе од 800 000 пациенти и посетители. Имајќи го во предвид стратешкото значење на клиничкиот центар за државата, одлучивме да изградиме комплетно нова зграда со нето површина од 46 987 метри квадратни корисен простор и 6416 метри квадратни проводни тераси и кровни градини, и 531 метар квадратен хелиодром. Објектот ќе се состои од едно подземно ниво, приземје, 9 ката и современ хелиодром за транспорт на пациенти на 10-тото ниво. Со изградбата на новиот клинички центар поставуваме нов стандард за квалитет на здравствените услуги во Македонија. Здравието не препознава политичка, етничка или каква било припадност и затоа најважно е овој проект целосно и навремено да се реализира со цел што е можно побргу придобивките од новиот клинички центар да ги имаат граѓаните и државата, порача Тодоров. Задоволени се на високите меѓународни стандарди за енергетска ефикасност на зградите, објектите ќе бидат интегрирани од аспект на современото автоматизирано и централизирано управување. Ќе се применува пневматски транспорт на биолошки материјал, што досега воопшто го немаше во јавното здравство и бројни други најсовремени технологии при изградба на објекти од ваков тип. Она што го ветивме започнува да се реализира. Нашиот збор се исполнува, напиша и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и поранешен премиер Никола Груевски на својот профил на социјалната мрежа Facebook.